направивме закривање на лозјето. Цениме дека кое што симболички го направивме, цениме дека на овој начин ќе упатиме порака на обединување, на заедништво, но и истовремено ќе упатиме порака дека трудот на земјоделците, трудот на лозарите треба да се цени, да не се случува како тоа што беше напати во минатото, да трудот на лозарите не биде платен. Се освети пиновата лоза за добро квалитетно грозје, да има добар ирод, а ние како политичари, дел од локална самоуправа и заедно со нашите пратеници се трудиме да постигнеме подобра цена, квалитет на грозјето, меѓу тоа и оно што ќе значи достигнем сме нашите лозари, да им се изплаче навремено и цената да им биде она нормална граница каде што нивните очекувања во делот на екзистенција на лозовите насади и нивните цениси.